Велигденските празници некогаш денови резервирани за семејни дружби, сега сѐ повеќе се причина за патување и за релаксација. Сончевите денови се вратија и ова е доволна причина за да се одбере посакуваната дестинација и да се искусат различни култури. Туристичките агенции во Струмица и годинава со богати понуди за посета на сѐ повеќе интересни градови и места. Најголем дел од Струмичани за Велигден годинава решија да се одлучат за Грција и Турција. Па вака сега, по повод првомајските и велигденските празници, интересот на струмичани е задоволителен. Тие ќе патуваат надвор од границите на Македонија. Тие што не успеа да земат пасоши на време, ќе останат во Македонија. Најголем интерес пројавија за Грција и Турција. Некои граѓани се одлучија и за полуксузни дестинации како Кападокија, Париз, Дубаи, вели Силвана, сопственик на туристичка агенција. Има и наши сограѓани што ќе патуваат на полуксузни дестинации, како што се Кападокија, Дубаи, Париз и така натаму. Вака сега, значи, аранжманите се различни, со различни цени, така да има за сечиј џеб. И поевтини, и поскапи, така да се зависно од буџетот на граѓаните. Има хотели што нудат услуги all inclusive, има хотели само со доручек, доручек и вечера, тоа е индивидуално. Секако, тие што имаат поголем буџет, бараат полуксузно, тие што немаат, бараат нешто понормално. Така да има за сечиј џеб. Како што велат од туристичките агенции, има аранжмани за сечиј џеб. И цените се индивидуални и зависат од изборот на хотел, од изборот на аранжманот. И се движат од 100 евра па нагоре, а секако луксузните се и поскапи.